prema палестинскиот народ. Израел долги години е во позиција на окупатор во регионот и слично како во минатото и деновиве врши дејности на притисок и насилство врз муслиманското население во Палестина, начело со Газа. Нападите во последните 20 дена на Израел, при кои таргетираат цивили, меѓу кои значаен дел се жени и деца, кулминира со бомбардирањето на баптистичната болница Ал-Ахли, акт кој е неприфатлив за човештвото. Ние, како поединци со хумана свест, не можеме да останеме неми на ова злосторство. Овие варварски напади кои до денес причинија над 3500 жртви, меѓу кои најголем број се деца, треба да престанат. Со жалост, треба да истакнеме дека меѓународната заедница на чело со Обединетите нации останува индиферентна на случувањата и не превзема никаков чекор во насока на спречување на масакрот кој за цел го има невиното население. Овој амбивалентен став на меѓународната заедница кој останува слепа на систематско долгогодишно кршење на човековите права кон угнетеното палестинско население, во ниту еден случај не го одразува мислењето на нас, совестните граѓани на Северна Македонија. Затоа, во оваа прилика, апелираме веднаш да се превземат чекори за да престанат овие напади кои брутално го казат човешкото достоинство. Би сакале да потенцираме дека како заедници на овој регион кои беа изложени на низа масакри и геноциди при крајот на 20-тиот век, се солидаризираме со нашите браќа и сестри од Палестина. Во атмосфера во која светот не може да издржи продолжување на конфликти и трагедии, за жал, човештвото не успеа да го положи својот испит при последните случувања во Газа.